Циркузијадата која е актуелниот состав на Советот на општина Кочани им ја приредува на граѓаните, како одминуваат седниците, се повеќе се приближува до некаква кулминација која можеби може да заврши со предвремени локални избори. Впрочем, такви понуди и повици може да се слушнат и од говорницата, зачинети со обвинувања за незнаење, неконструктивност, неспособност, манипулации, подметнување и слични негативни квалификации. Ќе барам поддршка од советниците на ВМРО ДПМН кои што се за избори и на централно ниво. Бидејќи тие го имаат мнозинството во Советот, нека не ја гласаат точката, нека не се изгласа завршна сметка, да одиме на избори, се со цел да воспоставиме функционален Совет. Затоа што вака гледаме дека Советот не може да функционира, имаме преседани, имаме многу нејасноти, а за жал така трпат граѓаните. А и што друго би можело да се очекува ако меѓу поедини советници е присутно сомневање дека во Советот мириса на алкохол, психотропни супстанци, поради што се наметнува потребата од поставување дрегери и други инструменти. Се повикува на ревизии и истраги поради сомневање за криминали, во кој јасно се алудира на замешаност на поедини советници. Од однесувањето на нас советниците евидентно е присуство на канабис во ваздухот или не знам некои психотропни субстанции, па би запрашал која е постапката покрај топломерот на вратата на салата, пред почетокот на седниците да биде поставен и дрегер со кој би се вршил тест за присуство на алкохол и психотропни субстанции кај сите нас. После ова станува јасно дека доколку голем број од советниците од двата блока бидат за момент самокритични, тогаш опцијата за само распуштање на Советот може да има и повеќе од неопходното мнозинство на гласови за да се изгласа таквата одлука. Тоа секако не би била невозможна мисија доколку посреди не се солидните хонорари и другите привилегии од аспект на вработување или остварување одредени интереси. Во таа каша попара секако се сведува на кадровски политики во политичките субјекти кои не се водат по интересите на граѓаните, туку на партиските мокници кои ги креираат според нивни потреби. Може би примерот со неизгласувањето на одлуката за покачување на цената на геотермалната вода за концесионерскиот процент е само еден добар доказ дека некои во Советот за некого одработуваат, а на штета на сите други. Затоа што таа разлика не ја плаќаат граѓаните, туку тие што профитираат од топлата вода. А тие зимава за штедија милионски суми.